Долги години сите со нетрпение очекуваме реформи во администрацијата. Па додека очекуваме, да го вклучиме Ланчо, кој исто така очекува да се остварат нашите очекувања. Ланчо, дали се слушаме? Се те слушам, Јецо, ово ше необрано. А? Работат луѓето, што ти е на тебе? А, извини, се занесов, ме понесе, Јецо. Да, студио, се извинувам, ќе мораме малце потивко, тука сме со, значи, шефот на одделението, Ѓоко, кој што треба да ни каже нешто за реформите во администрацијата. Здраво, Ѓоко. Здраво, бе, што да ти кажам за реформите? Мора да има реформи во администрација. Или да ни се покачат платите, или да ни се даде К15, или па секој ден идам на работа, бе. Дај некој бонус за редовно идење на работа. Ама чекајте се, значи вака, цело време ме испинувате кога ќе ве поставам едно прашање. Кога се зборува за реформи, не може вака да... Што? Работа, не ти е пазар ова. Добро, извини. Ги деконцентрираш, ај тебе сега некој да ти збори. Добро, бе, Потивко. Па треба да ми... Нема врска. Кога се збори за реформи, повеќе се мисли на зголемување на функционалноста на администрацијата и намалување на бројката на вработени, или имате некој друг план? Кај го има тоа, бе? Што збориш ти, бе? Помалку луѓе, поише работа. Па тоа нигде го нема. Кај го има тоа? Па во приватен сектор. Па, за приватен сектор, ја не знам, немам појма ја за приватен сектор. Јас што можам да кажам дека овде се работи, на ова биро, на тоа биро таму и на ова се работи. Гледам. И нема муабет, ние работиме како тим. Овде сме едно, Dream Team е ова, како на времето NBA. Dream Team, тимот со риштата, тим снова, спектакли, ама сите тука сме и работиме. Не се заебаваме. Ме разбираш? Дечки, јас се извинувам што ве прекинувам, а од преска ве прислушкувам и ништо не се слуша. Дај малце погласно. Ти нормален ли си, бе? Кај тука Спијат луѓето. Абе, кај тука прислушкуваш? Иди прислушкувај по други институции, курачка. Ич почит да се нема, лој. Луѓе па прислушкувај. Извини, молим те, ќе морам да го прекинам интервјуто затоа што веќе е завлезено. Не, нема потреба, нема потреба. Подразбира поддршка. Морам да ги поддржам моите колеги. Ете така. Не, ништо, уживајте. Чао.